До 3 јули, односно за нешто повеќе од еден месец, граѓаните ќе ги добијат платежните картички за купување на домашни производи. Картичките ќе треба да се искористат до крајот на месецот, а парите што ќе останат непотрошени се враќаат назад во државната каса. По 9000 денари ќе добијат социјалните случаи невработените, но само оние кои според агенцијата за вработување се активни баратели на работа. Работниците со ниски примања, односно со плата до 15000 денари, како и младите, средношколци и студенти од 16 до 29 години ќе добијат по 3000 денари. Граѓаните нема да имаат обврска да поднесуваат никакви апликации. Дали се на листата, колку пари им следуваат и од која банка ќе може да ја подигнат картичката, ќе може да проверат единствено со внесување на матичниот број на веб адреса. Листата треба да биде објавена најдоцна до понеделник. Парите од платежните картички ќе може да се користат за купување на домашни производи, освен алкохол и цигари. Со нив ќе може да се плаќа во објекти за сместување, хотели, кампови, ресторани, кафулиња, аптеки, туристички агенти, фризерски салони во трговијата на мало на тезгите на пазари. Дуќаните ќе мора да обезбедат посебни рафтови или гондоли на кои ќе има ознака «Купувам домашно» и да бидат изложени македонски производи. Во спротивно им се закануваат парични казни. Исто така и во онлайн продажбата ќе мора посебно да се истакнат македонските производи и услуги. Владината уредба предвидува платежни картички да добијат и здравствените работници од првите редови во борбата со коронавирусот, на кои ќе им бидат префрлени по 40% од последната нетоплата.